Поштувани, доказ дека СДС владее само со криминал и корупција се нивните партиски кадри кои докаде што стапнуваат, раководат и работат незаконски. Како што ветивме претходно, јавноста ќе биде запознаена за незаконското работење на партиските кадри на криминалната структура на СДС. Денес од страна на јавното претпријатие Билјанини извори, врз основа на Закон за кривична постапка на Република Македонија, поднесена е кривична пријава до ОЈ Охрид и СВР Охрид поради основано сомнение дека пријавената Гордана Јовановска, како поранешен директор на јавното претпријатие Билјанини извори Охрид, извршила продолжено кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување по член 353 став 4 во врска со став 1, а во врска со член 45 од Кривичниот законник на Република Македонија. Пријавената Гордана Јовановска, злоупотребувајќи ја својата службена положба и овластување како директор на јавното претпријатие Билјанини извори, спротивно на законските прописи и тендерската документација, во име и за сметка на претпријатието, во 2018 година по спроведена постапка за јавна набавка со правното лице Електрософт Инженеринг ДОО Скопје, во својство на носител на набавката, склучила договор за јавна набавка на услуги за имплементација и експлоатација на систем на зонско паркирање на паркинг простор со цена на извршување на услугите од 1.200.000 денари со ЗДВ, која цена на извршување на услугите ќе се надоместува во вид на надомест од 15% од скупниот нето приход, па не назначувајќи дека максималниот износ, тоест не назначувајќи дека цена на услугите која може да исплати јавното претпријатие и кој износ не смее да се надмине и износот од 1.200.000 денари со ЗДВ, овозможила по исплата на овој износ носителот на набавката да фактурира и наплаќа дополнителен износ во случај кога за истото нема законски и правен основ, а со кои действија на јавното претпријатие му причинила значителна материјална штета од над 3 милиони денари. Пријавената Гордана Јовановска од Охрид, во својство на директор на јавното претпријатие Билјанини извори, злоупотребувајќи ја службената положба и овластување на директор на јавното претпријатие, без да спроведе постапка за јавна набавка и без да склучи договор за јавна набавка, во периодот од месец мај 2020 заклучно со месец октомври 2020 година, продолжила да ги користи услугите на правното лице Електрософт Инженеринг ДОО Скопје за имплементација и експлоатација на систем на зонско паркирање на паркинг простор со кој располага јавното претпријатие Билјанини извори Охрид и вршела плаќање на паричен надомест на правното лице Електрософт Инженеринг ДОО Скопје, а со што на јавното претпријатие Билјанини извори му причинила значителна материјална штета над 1 милион денари. Понатаму, пријавената по спроведена постапка за јавна набавка октомври 2020 година, во својство на директор, склучила договор заведен на 20 октомври 2020 година за јавна набавка на услуги за тековно одржување на паркинг систем, имплементација и експлоатација на систем за зонско паркирање. Овој договор е со важност од 24 месеци. За време на важење на овој договор, цената на извршување на услугите изнесува 1 милион денари со вклучен ДДВ, а кој надоместок требало да биде исплатен, исто така во вид на надомест од 15% од остварениот приход на јавното претпријатие месечно, исклучиво по основ на наплата на паркирање преку СМС пораки. За реализација на овој договор, пријавената како директор на јавното претпријатие исплатила надомест поголем од договорениот во јавната набавка, односно предизвикала штета во значителен износ кој е поголем за 1 милион денари од тој што требало да биде. Повикуваме основното јавно обвинителство Охрид веднаш да постапи за ваквите незаконски действија и да даде налог на незаконски поставениот началник на економски криминал Сашо Јанковски да спроведе истрага по основ на оваа кривична пријава. Само со одговорност за сите кривични дела ќе завладее правдата и правото. Доста е од наградувања со 2 директорски места во исто време како заслуга за партиски услуги и непотизам. Доста е од криминално владење, доста го уназадуваа Охрид и ја распродаваа Македонија. Доста ги уништуваа јавните претпријатија. Време е за промени, време е за одговорност, време е да се ја вратиме државата назад. Накратко само да ги известам господата од СДСМ да не губат време со составување на реакции по однос на моите пресконференции дека
по време на работно време сум излегувал од работа и сум држал партиски пресконференции. Јас кажав и минатиот пат, ево денес носам и решенија. На 20 кога се држеше пресот имам одмор од 19 подпишан, за денешниот имам од вчера исто така одмор. Овие пресконференции ги одржувам додека сум одмор. И ако треба и цел одмор ќе го искористам и ќе ги извадам сите кривични пријави и сите криминали што ги имаат правено во изминатите години. Благодарам.